Помала група лекари денеска се собраа во кругот на Општа болница во Кочани за поддршка на лекарот кој пред три дена беше повреден со огнено оружје на клиниката за дигестивни болести од страна на синови од починатата пациентка. Лекарите изразија солидарност за својот колега и побараа поголема соработка со здравствените власти. Значи, денешниот собир е на лекарската фела и на целиот медицински персонал во Општа болница Кочани, Здравен дом, Центар за јавно здравје, да изразиме поддршка за колегата Љубомир Огнјановиќ, кој имаше трагичен настан во понеделникот, и да изразиме револт кон сѐ она што се случува после тоа и пред тоа, односот на сите институции према нас како лекари, како луѓе во бели мантили. Од сите барања се придржуваме кон тоа барање, кон барање на оставка на министерот, за да може да се преземе нешто во нашата фела. Да се обезбеди достоинство и дигнитет на белиот мантил, да се обезбедат подобри услови на работа, бидејќи работиме под голем притисок, правата на пациентите се задоволителни, но правата на лекарите ги нема никаде. Поконкретно, од лекарската фела бараат да учествуваат во носење на законите за здравствена дејност и со тоа да ги подобрат своите позиции во општеството, како и квалитетот на лекување на пациентите. Лекарите кои не учествуваа во протестот коментираа дека во Кочани истиот има политичка позадина, особено во делот на барањето за оставка на министерот Никола Тодоров.